Буџетот на општина Василево за 2016 година ќе тежи околу 229 милиони денари, што е околу за 27 милиони денари поголем за разлика од минатогодишниот, односно буџетот за 2015 година, што покажува на тоа дека имаме планирано поголем број на проекти за наредната 2016 и тоа проекти кои се од витално значење за граѓаните на општина Василево, за сите населени места и е развоен буџетот на општина Василево. Јас се надевам дека сѐ она што беше изгласано во програмите и она што е вметнато во буџетот на општина Василево, ние како локална администрација, како локална самоуправа ќе имаме сили сите тие проекти да ги спроведеме, да ги имплементираме и бенефитот од сите тие проекти на крајот на 2016 да го видат сите граѓани на општина Василево. Во однос на она што беше кажано од опозицијата дека извршувањето на буџетот е мал, јас не би рекол така, бидејќи, како што спомнав и претходно на самата говорница, дека реализацијата на буџетот, впрочем и во сите општини, така и во изминатиот период во општина Василево, извршувањето е најголемо во четвртиот квартал од работењето на локалната самоуправа, бидејќи сите исплати, сите трансфери на пари од други нивоа на власт, од агенции, од министерства, од други институции, доаѓаат во четвртиот квартал, односно на крајот од месец декември, на крајот од фискалната година за секоја тековна година, и тоа е веќе направено во општина Василево и јас се надевам дека извршувањето на буџетот за 2015 година ќе биде исто така на едно добро, незавидно ниво и она што имавме предвидено во програмите и буџетот за 2015 година е реализирано, а истото ќе го направиме и за буџетот 2016 година, ќе правиме напори да имаме што поголем број на реализација на такви капитални проекти и реализацијата на самиот буџет да биде успешно завршен.